Продолжува победничката серија на фудбалерите на Победа. Со нов триумф во Миравци против Кожув, црвено-белите се зацврстија на лидерската позиција во Втората македонска фудбалска лига. Раното водство на прилепчани со голот на Шарковски само го навести новиот заслужен триумф, со што победашите покажаа дека полека, но сигурно ја остваруваат целта. Конечниот резултат го постави Дуни Магловски во 38-та минута од натпреварот. Победа сега има 4 бодови предност пред Македонија Ѓорче Петров. Во останатите натпревари постигнати се следните резултати: Гостивар Пелистер 1-2, Влазрими Евромилк 0-2, Скопје Македонија Ѓорче Петров 1-1, Љубанци Тетекс 0-1. Токму Љубанци е следниот противник на Победа во сабота на градскиот стадион Гоце Делчев. Викендов се одиграа натпреварите од редовните кола во општинската А и Б лига. Во редовното 19-то коло на пет натпревари во општинската Б дивизија постигнати се вкупно 26 гола. Црвена ѕвезда Мукоц 2-1, Извор на млади таленти Боротино 5-1, Чепигово Кадино 0-3, Силјан Штркот Врбјани 4-0, Клепач Варош 7-3, слободна беше екипата на Прилеп Сити. Во плејоф натпреварите во општинската А лига, Кадица Младост 2-2, Тополчани Напредок 2-5, Слога Питугули 0-1, Братство Ново Црнилиште 2-1. Во плејаут лигата, Канатларци Обршани 5-1, Беровци Илинден 5-4, Пелагонија Тризла 3-4, Пролетар Динамо 6-1. Третолигашите викендов ги одиграа натпреварите од редовното 19-то коло. Еве ги резултатите. Партизан Дојранско езеро 2-1, 11 октомври Борец 2-1, Големо Коњари Вардар 1-1, Победа Валандово Млекар 4-1, Зорбас Победа Превалец 0-5 и Тиквеш Младост Тудово 1-0.